На крајниот јужен дел од Македонија, само на 500 метра од грчката граница е сместено селото Драгош во подножјето на Баба планина на надморска височина од околу 680 метра со умерено континентална клима. Живот во ова село датира од 13-тиот век и до 60-тите години таму живееле околу 70 семејства или околу 750 жители, но економската состојба налага масовно иселување по светот. Според пописот, од 2002 година сега селото има само 33 жители. Сточарство и градинарство биле основните занимања во тоа време и активно играле фудбал и одбојка. Денеска таму ги нема сточарите ниту детскиот джагор, освен на Илинден, празникот кога сите кои се иселиле се враќаат тука на височинката на манастирот Свети Илија. Е тука, два дена се пее, игра и се весели, се евоцираат спомените од детствата поминати во родното Драгош. На задоволство на жителите, повратниците, верниците и сите кои сакаат да го видат ова село и неговите убавини, во 2008-та ЗК Пелагонија ја почна изградбата на конак непосредно до манастирот на неколку ката, голема кујна, простории за престој, соби за преспивање и панорамски погледи на грчка страна, но и кон планините кои го обкружуваат селото. Своевремено околу Драгош имало три караули, две македонски и една грчка. Денеска се запуштени, но погледот кон селото Буф е чист, иако е во Леринско. Инаку од периодот на Елинденското востание, Драгош дало дури два војводи, Димче Николов Драговчето и Наум Попов Буфчето. И за двајцата има пишани статии од страна на историчарот Никола Миновски родум од Драгош. Во Драгош жителите се уште чекаат на доградба на конакот преку донации или помош од иселените драгошани.